Почитувани, сада саме е носител на одговорна власт и обрска ние да носиме одлики во корист на вас, граѓаните. На Република Северна Македонија е потребно активно собрание и целосна функционална политичка влада. Бидејќи поголема криза од оваа, нема да може да издржиме со техничка влада и без собрание. Изборите се спас за државата. На 15 јули е денот за одлука на граѓаните. За да не страда народот и да се овозможи на Мицковски и ДБМН на дело да ја покажат својата одговорност, го заклучивме 15 јули како конече. Последен единствен датум на избори кој гарантира учество во опозицијата. Во ваква ситуација, изборниот ден ќе биде на 15 јули, среда, неработен ден за сите граѓани. 13 и 14 јули, односно понеделник и вторник, ќе бидат денови за гласање на болни и изнемоштени лица, вклучително и граѓаните кои се позитивни на коронавирусот, дома или во болници, сите што се во самоизолација и сите хронично болни граѓани. Молкот ќе настапи на крајот на денот на 12 во недела. СДСМ ќе води одговорна кампања, како што и доликува на државотворна и зрела политичка партија. Сите наши активности во следниот период ќе бидат организирани и спроведени согласно со мерките за заштита. СДСМ докажа и знае и умее да делува во интерес на граѓаните. Така ќе се однесуваме и во оваа кампања. Ги откажуваме митинзите, големите собери и сите потенцијално ризични настани на сметка на други активности со кои ќе испратиме нашата порака. Но и ќе го заштитиме здравјето на нашите активисти, членови и сограѓани.